Во петок на 26 мај со почеток од 19 часот во Музеот на Тетовски крај, поранешен дом на Арама, ќе биде претставена изложбата „Го сакам Охрид, ама го љубим и Тето“ на охриѓанецот со тетовско потекло Ѓоко Симјановски. Во рамки на изложбата ќе може да се погледнат повеќе дела изработени во пастел техника, со мотиви од тетовската и охридската архитектура и знаменитости. Изложбата има еден мощен специфичен наслов со кој што сакав да ги спојам Охрид и Тетово. Значи, а причината е тоа што сум јас половина тетовчанец. Мајка ми е тетовчанка, беше тетовчанка, а татко ми е охриѓанец од Охрид. И од секогаш сум сакал да направам еден спој меѓу Охрид и Тетово. И ми падна идеја насловот на изложбата да биде токму таков. „Го сакам Охрид, ама го љубим и Тетово.“ Е, сега, на изложбата ќе бидат изведени негде, изложени негде околу 40, 45 мои пастели со мотиви охридски и мотиви тетовски. Со тоа сакав да направам еден спој на две убавини, на два градови кои што имаат свое кале. Авторот на изложбата Ѓоко Симјановски по професија е електроинженер, веќе во пензија, а како голем љубител на уметноста, во своето слободно време се занимава со цртање и сликање. Во Тетово за прв пат во петок преку изложбата ќе ја презентира својата работа. Ова е прв пат што излагам во Тетово, досега имам направено неколку изложби. Мојата прва изложба ја направив таму некаде пред 25-6 години во Охрид и тогаш имаше наслов изложбата „Охрид, Охрид, убав мил“, според една стара охридска песна. Потоа истата изложба беше поместена во Кичево, истата година, и во меѓувреме творев, меѓутоа не излагав, само на неколку групни изложби кои што беа, да речеме, во разни прилики. А оваа година, некаде таму во февруари, во едно кафуле кое што се наоѓа под Самуиловите тврдини, направив еден експеримент и направив една изложба, несекојдневна, излагајќи 32 портрети на холивудски стари филмски ѕвезди. Беше мощно интересен и амбиентот и изложбата. И веднаш потоа се зафатив со подготовката за оваа изложба, бидејќи уште од порано имав покана од моите роднини да направиме нешто вакво во градов. Ѓоко Симјановски роден е во Скопје во 1947 година. Како електроинженер работел во ЕМО Охрид од 1971 до 1978 година, а продолжил во Завод за урбанизам и архитектура до пензионирањето во 2011 година. Освен во струката, како надворешен соработник, работел во Радио Охрид и телевизија ТВМ Охрид. Има учествувано на голем број ликовни колонии и групни изложби. Активен член е на фотоклубот Охрид веќе 10 години, со учество на сите годишни изложби на клубот.